Тенка е линијата помеѓу заштитата на јавниот интерес од една страна и од друга страна заштита на приватноста. Се сеќам на една специфична ситуација која требаше да документираме погреб на еден познат припадник на специјалните безбедностни структури од Република Македонија. И ние пласиравме фотографија на насловно и внатре во текстот, која беше малце, не беше експлицитна, ама доволно провокативна, за да сега, од денешна перспектива, кога би се нашел во таа ситуација, сигурно би изработил многу по-субтилно, затоа што имавме реакција од семејството кое му предпоставам дека предизвика поголема болка после објавувањето во Весник од таа што од нивната загуба која доживеа. Така да после таа ситуација многу повеќе внимавам во такви некои поготово трагични ситуации како да не бајпасирам таа тенка граница помеѓу јавниот интерес и заштитата на приватноста и на чувствата на луѓето. Thank you.